Почитувани слушатели, ви посакувам Божи благослов. Писмо од апостол Павле до Галатјаните, глава 5. Христос не ослободи за слободата. Според тоа, стојте цврсто и не подчинувајте му се пак на робскиот јарем. Еве, јас Павле, ви велам, ако се обрежувате, Христос никако нема да ви користи. И пак му сведочам на секој човек кој се обрежува, дека е должен да го исполни целиот закон. Се одвоивте од Христос вие, кои сакате да се оправдате преку законот. Отпаднавте од благодата, зашто ние преку духот, преку верата, ја очекуваме надежта на правдата. Зашто во Исус Христос ниту обрежанието има вредност, ниту необрежанието, туку верата која е действува преку љубовта. Вие трчавте добро. Кој ви попречи да не се покорувате на вистината? Тоа одвраќање не е од оној кој ве повика. Зашто малку квас го подквасува целото тесто. Јас сум уверен за вас во Господа, дека нема да мислите инаку. А кој ве буни, ќе претрпи осуда, кој и да бил. Ако пак јас, браќа, уште го проповедам обрежанието, зошто уште ме гонат? Во тој случај се укинува соблазнат од крстот. О, да се отсече оние кои ве бунат! Зашто вие, браќа, повикани сте кон слобода, само слободата да не ви биде повод за угодување на телото, туку со љубов служете се еден на друг. Зашто целиот закон е исполнет во еден збор. Во, љуби го својот ближен како самиот себе. Ако пак се гризете и јадете еден со друг, пазете да не се истребите еден со друг. А велам, одете во духот и нема да ги исполнувате страстите на телото. Зашто телото копне против духот, а духот против телото. Зашто тие се противат еден на друг, за да не го правите она што сакате. Но ако духот ве води, не сте под законот. А делата на телото се познати. Тоа се блудство, нечистота, бесрамност, идолопоклонство, вражање, непријателства, препирка, ревнување, гнев, себичност, раздори, ереси, зависти, убиства, пијанства, срамни гозби и слични на овие, за кои ви зборувам однапред, како што ви реков и порано, дека оние кои прават такви работи, нема да го наследат Божјото царство. А плодот на духот е љубовта, радоста, мирот, трпението, любезноста, добрината, верноста, кротоста, воздржливоста. Нема закон против вакви нешта. А оние кои се Христови, го распна своето тело со неговите страсти и похоти. Ако живееме во духот, некај да го следиме духот, да не бидеме полни со суетно славолюбие, да не се предизвикуваме еден со друг и да не се завидуваме еден на друг. Амин.